Протест на матичните лекари поради состојбата во примарното приватно здравство. Ними им се приклучија и стоматолозите. Денеска во знак на револт протестираа сите приватни лекари, со што не примаа пациенти за користење мој термин, туку самоитни случаи. Бараат промена на вредноста на капитацијата по пациент што ја плаќа фондот. Кон протестот се вклучија и струмичките лекари. Во телефонски разговор велат дека силно се залагаат за барањето на комората на матични лекари. Долго време ги бараме нашите барања, луѓето се веќе на раб на екзистенција, малите места каде што нема наталитет немаат од што да дадат покачување на минималната плата од 18.000 денари, луѓето во кои што се концесионери добија енормни сметки за струја, исто така никого не го интересира од која капитација ќе ја платат. Казните знаете дека ги платија докторите, така да енормна е работата, нигде во свет нема казни во време на пандемија кај нас се случија. Значи се натрупа огромен број на незадоволства кај матичните доктори кои што сакаа на најразлични начини, значи од штрајкови, од неработење, значи цело недела, така да на крај мислам дека сами се организираа и одлучуваат утре да биде протест кој што ќе го изразат со некористење на мој термин. За се во една цел единствена да се дојде до решение, да не повика фондот и да седне да се разговара. Исто така добив повик од заменик министерот Рендевски, утре ќе се одржи состанок во негде во период од 2-2,5 во зависност како ќе стигнам во Скопје, каде што да се надеваме нели со новиот заменик министер да би постигнале некои придвижување. Исто така се направи и две средби со министерот новиот кој што е господинот Беким Сали, кој што на вистина го фокусирал и го лоцирал проблемот да огромен број во Македонија има места каде што нема амбуланти и нема здравствен кадар. Уште еднаш повторувам, ако фондот не излезе во пресред, нели на овие барања, ќе има уште поголем број на региони, како што се Лозово, Источна Македонија, малите градчиња, каде што колегите ќе ги затворат амбулантите, не можат да издржат да одговорат на барањата на медицинските сестри кои што бараат покачување на платите. Лошата состојба со матичните лекари предизвикало последниве 5 години од 1800 бројот на доктори да се симне на 1436. Тие подсетија дека во јавното здравство платите неколку пати се покачиле, додека кај нив капитацијата е 63 денари. Протестираа и докторите стоматолози. Велат дека и тие се дел од примарното здравство и се соочуваат со истите проблеми. Капитациониот бот е 48 денари, недоволно за основен преглед. Материјалите за работа, струјата се покачија, растат расходите за плати и придонеси. Иселувањето на младите придонесува за намалување на бројот на пациенти, па секој месец имаме се помалку средства од капитација. Ценовникот за услугите кои се натовар на Фондот за здравство не е променет од 2009 година, велат матичните стоматолози.